Слушам, ели? Аплауз. Стоти аплауз. Добро вечер, почитувани гледачи. Добре дојдовте во третото издание на Опуштено во оваа сезона. Дека вечерва ќе останете покрај телевизиските екрани да ја проследите и следнава содржина, односно она што следува. Дефинитивно, содржината што следува не се препорачува за деца под 16 години и необходно е присуство на родител. Сајте! И вечерва интересни гости во нашето студио, драги мои, и преубави девојки од страна за мезе. Вечерашни гости... Исто така, расположени за добар муавет да фрлиме вечерва со вас, за вас, околу вас. Тоа е Бени од Аеродром. Бени од Аеродром или Бени од Нонстоп, популярно. Бени од Скопје. Победник на Макфест. И неговите почетоци беа на далечно... Образовна. Од љубав го правиме ова, а баш кај... Може да не натера да се облакаме на ја имам таленат. Зашто мислиш дека нема? Стигава тешко, брат. Малчице, превелико, ја дошал сам на њена врата, да ја кажем баш да одлазиш. Знал са крит сузе комарина. Имала је очи воевена, воевена, воедуна. Ује, ује, је, воевена, воедуна. Ује, ује, је. Bonjour. Секој ден вака. Има ва. Уф, каде во Македонија? Не, во Приштина. Де се? Не, тоа е. Да, вака. Србите се вака, вака, вака. Да, они се пуни. Па е Димица, може да кажа. Димица, а нулите? Нулите, не се ходеки. Не се добре. И не го се маза муш. Мирно се и южнафрицка животиња на себе, одма се гледа дека има финансиски напредок. Ако те види Мелита, ки те искине цела. Ки те купи. Што не носи јона, така. Вени си ги гледал Dancing Bears? Не. Дали сте гледале Dancing Bears? .com Dancing Bears е машка стриптиз група која оди по момински вечери, се совлекуваат скроз голи... А, па кажеме, по тоа порно сајтовите. Се совлекуваат скроз голи и миграат на девојките на девојачка вечер, се мачкаат цели со шлак, а девојките било кај да го стават овие шлакот, го контролираат. Страшна работа, а овие безобразни, кои таму се мачкаат. Не, бе! А бе се трошили онака шлакот? Не, бе! А ја бе стават
Ма, колко ли? Скоро вече те поканува. Девачка си. Девачка си. Маско Боже, слад. Те поканува на девачко вече и вика, бени 10, 15, 20 000 евро, 30, колко кошта, ама, дечко. Съм с облечко. И го правил, това не е пашкова професия. Толкова мал, брат. Не, бе. Ти към мене, а? Защо? Не би. Мал, ама весел. Чао!